Почитувани, ви посакувам Божи благослов, Бог да ве благослови во овој ден, да ве води и да ве чува од секое зло. Денешнава моја тема гласи «Дали си вистински христијанин?» Може би ова прашање го навредува некого и некој смета дека нема потреба да се поставува вакво прашање. Но запомни, многу е важно да знаеме, да знаеш зошто си станал христијанин и колку е величествено да се изјаснуваш како таков или да се изјаснуваме како такви. Многу луѓе во денешново време се срамат да ја читаат оваа Библија, а се декларираат дека се христијани. Христијанството е голема наука која има поглед не само за овој свет, не само за овој живот, туку пред се за идниот. Името христијани знаете, нели, или некој не знае, го наследивме уште за време на првите антиохијски верници, кога за прв пат таму ги нарекле со тоа име христијани. Знаеме, факт е, основачот на христијанството е Исус Христос. Тој дојде од небото и ги исполни сите пророштва кои упатуваа дека тој ќе умре за гревовите на целиот свет и ќе го откупи човештвото од гревот. И со тоа ќе му овозможи на секој човек што ќе поверува во него вечно Божјо царство преку неговата посредничка улога. И тоа е многу важно да се знае. Немаме ние повеќе посредници. Само еден е посредникот, тоа е Господ Исус Христос. И апостол Павле за тоа вели, еден е посредникот помеѓу Бог и луѓето, човекот Исус Христос. Здравиот разум ни зборува дека Исус не го измислија некои тогашни занесени рибари во тоа време, припрости. Не. Исус го потврди своето небесно потекло со тоа што правеше чуда. Тој воскреснуваше мртви, го воскресна Лазар. Тој исцелуваше секакви болести кај народот. Ги хранеше гладните со малку леп и малку риби. Живееше безгрешен живот и на крајот умре со најстрашна смрт, и тоа како праведник. И сите кои беа скептични, тој ги увери со тоа што е победи смртта и лично им се покажа на учениците и на повеќе луѓе додека беше жив. Да, христијанската наука, христијанството, е длабока наука и бара длабок пристап. Например, површниот пристап може да биде кобен за секој човек, бидејќи ќе мисли дека христијанството е некое старо движење кое сме го наследиле и сега не можеме да се ослободиме лесно од него. Например, некој велат, тоа е завиткано во некое религиозно платно на римокатолици, на православни, на протестанти и го доживуваме на начин како што некој тоа ни го покажува во својата форма и религија. Но, треба да внимаваме дека тоа е многу повеќе од самата гледка на денешнината. Тоа е основано во раниот период на римското владење и тоа во тврдокорниот јудеистички фанатизам, во услови во кои доминираше една фанатична религија и многобожички систем, и тоа под капата на Римската империја. Исус Христос на почетокот имаше повеќе ученици. Например, се зборува дека имаше 70 ученици. Повеќето од нив го напуштија. Со оправдание дека не ги разбираат неговите поуки. Но Исус на оние што остана им рече, ако сакате и вие одете си. Апостол Петар, брзиот Петар, му рече, Господе, каде да одиме? Само ти имаш зборови на вечен живот. Ние поверувавме и знаеме дека ти си Христос, син на живиот Бог. Тоа е запишено во Евангелието според Јован, 6 глава. Почитувани, христијанството има сигурни и здрави темели. Прво, како основно, тоа е сигурноста на Библијата, на Светото Писмо. Библијата. Ова Библија е составена од 66 книги. Стариот Завет има 39 книги, а Новиот Завет има 27, се вкупно 66.
Нема 77 или 80 или 76, туку само 66 книги. Се што е повеќе од тие книги се нарекуваат апокрифни книги, што значи лажни, скриени, непознати. Библијата е пишувана од околу 40 писатели, тоа во период од 1600 години. Дима надминато сите филозофии и светски движења, кои во текот на историјата се обидуваа да е прогласат за застарена и непотребна. Во денешно време велат некој Библијата не е потребна, таа е стара книга. Библијата започнува со многу силни зборови, например, во почетокот Бог ги создаде небото и земјата. Така почнува во првата глава, првиот стих од Битие или прва Мојсеева книга. И сега завршува вака. Амин, дојди Господе Исусе Христе. То е запишано во Откровение последниот стих од 22 глава. Тоа нешто не укажува дека Библијата има почеток, има и завршеток. Тоа не е човечка умствена творевина, дека луѓето е пишувале, луѓето е измислиле и нема што да ни кажува во денешно време. Не, автор на целата Библија е Бог. Археологијата ги потврдува незините записи. Например, свитоците што беа пронајдени во близина на Мртвото море, ги потврдија точните извештаи на она што ние денес го читаме во библијските текстови. Таа не е пишувана на исток, ниту на запад, туку на средниот исток, таму каде што беа некогашните големи цивилизации. И до денешен ден Библијата живо ги предупредува народите, сите народи, без разлика каква религија имаат, да ја земаат сериозно, да не ја подценуваат кога таа зборува. Зашто ниједна точка или цртичка, јота, што вели Господ Исус Христос, од самиот закон, нема да пропадне од напишаното во неа. Кога зборуваме за христијанството и дали си вистински христијанин, треба да се знае дека христијанството го објаснува животот како таков. Сите религии во светот некако се обидуваат да го објаснат животот и да го одредат значењето на нашето постоење. Тие се обидуваат да ги објаснат човековите копнежи, проблемот со страдањето и излезот од смртта, но на човечки начин. Некои религии, например, ги прогласиат звездите како главни контролори на животот. Еве, например, денешниот хороскоп. Секој ден има хороскоп во весници, на секаде, на телевизии. Тоа е една од најголемите заблуди на христијанизираниот свет. Во сите весници, медиуми, хороскопот е вметнат веќе како алтернатива. Тоа е страшно и ужасно да се занимаваат луѓето со вакви нешта. Луѓето ги наведуваат да размислуваат дека звездите ја одредуваат нивната судбина. Во суштина религиите шпекулираат и филозофираат за животот и не даваат правец сигурност по смртта, ниту можат да изградат вистинските морални етички структури. За разлика од религиите во светот, христијанството не само што го осмислува животот, туку ја дава и вредноста на најситните нешто што постојат и што се создадени од Бог. Например, Библијата вели и птиците не паѓаат на земјата без волјата на небесниот татко. Што укажува тоа? Тоа укажува на неговата совршена грижа кон неговите созданија. Значи, христијанството не е оставено само на себе да се грижи и да постои. Главен темелник е Бог и тој се грижи за секој поединец. Христос го објави невидливиот Бог. И преку него ја дознаваме нашата вредност како луѓе и Божјата грижа кон неговите созданија. Исус Христос имаше таа можност да го прикаже Бог во тело и да се објави ни помалку, ни повеќе, туку еднаков со Бог. Филипе, кој ме видел мене, го видел мојот татко. Како трето, христијанството не започнува само во првиот век, туку има своја поврзаност и пред нашата ера.
Тоа е поврзано со сите старозаветни историски личности кои се спомнуваат во Новиот Завет и насекаде. Не само од библиска гледна точка, туку и од историска. Оние што веруваат во Исус, го прифаќаат истиот Создател и Господ, кого го славеа Адам, Авраам, Јаков, Давид, Соломон, Исаија, Еремија, Езекијел, па се до Малахија. Исус не отворили старозаветната историја, туку рече, Мојсеј пишуваше за мене. Додека живееше на земјата, ја нагласуваше важноста дека сите ние потекнуваме од Бог и дека сме сите Негова творевина и дека Тој е Божји помазаник, Христос. А кога умре на денот на Пасхата, всушност умре како јагне, кое требаше да биде жртвувано, што значи континуитетот меѓу Стариот и Новиот Завет е доказ дека христијанството не е нешто што на некој им текнало да создадат ново движење. Или го измислиле тие рибари со голема енергија, па го прошириле во тогашниот римски свет, кој не можеа јудејците да го прифатат како такво, да му се подчинат и па затоа се обидуа и успеа да создадат ново движење. Не е тоа така. Туку, христијанството е исполнување на она што е однапред објавено и се најавуваше од Адам, па се до Христос до денешен ден. Христијанството има своја линија од Адам се до тебе, ако го прифатиш такво какво што го објаснуваме. Како четврто, христијанското темелно тврдење, што значи тоа? Првите христијани не беа прогонувани заради некој политички или верски неусугласени системи, ниту пак заради некои морални обштествени цели во тоа време. Тие не беа некои големи теолози кои се расправаа со други големи теолози, туку тие беа сведоци на она што го видоа и што го слушна од нивниот и нашиот Господ, Учител Исус Христос. Тие беа сведоци на воскресението и живиот Исус по неговата смрт. Луѓето нема избор околу ова прашање, или требаше да веруваат дека тоа е вистина, или да ги прогласат учениците апостолите за измамници. Нема можност да шпекулираат пред фактите. Исус е темелот на христијанството, бидејќи воскресно од мртвите. Христијанството ги менува животите на луѓето. Тоа е факт. Промената не беше воочлива само кај оние што го следеа за тие три години додека Исус беше со нив и ги поучуваше. Туку, промената се случуваше и кај непријателите на христијанството. Еве да го земеме апостол Павле. Тој беше противник и ги затвораше или фрлаше во затвор сите што го следеа Исус. Но ете, кога одеше за Дамаск, Исус му се објави и го промени неговиот живот комплетно. Павле, кога почна да го шири меѓу оние кои го испраќаа да им наштетува, беше отфрлен и не сакаа веднаш да го убијат. И сакаа, односно, веднаш да го убијат. И сега се поставува прашањето. Зошто Павле не се уплаши? Зошто тврдеше дека Исус е жив? Затоа што го слушна неговиот глас лично и знаеше дека тоа е жив. Савле, Савле, тешко е да риташ против бодело. Како што тврдија другите пред него, Павле не се откаже и него смени своето мислење се до смртта. Зашто знаеше дека Исус е на небото и управува со сите луѓе и дека тоа е судија на живите и на мртвите. И во денешно време Исус ги менува животите на оние луѓе кои што се пропаднати. Под пропаднати луѓе мислам на алкохоличари, отпадници, невоспитани, арамии, криминалци, религиозни без вистинско познавање на Бог. На сите овие луѓе Исус им го смени животот и ја пронашле вистинската среќа само во Исус, но само доколку поверувале и се покајале од нивните гревови. Некои христијани само на име, а не вистински, го убедуваат народот дека само преку мајката црква ќе се спасат луѓето. Тоа е измама.
Промената на животот зависи само од Исус, а не од некоја мајка црква. Црквата како таква, еклесијата, е последица, а не сама срш на спасение или промена. Христос го менува и најлошиот човек на оваа земја. Не дозволувајте демагошки да размислувате, туку размислувајте за вистинското христијанство која ни го остави во наследство Исус, а не мајката црква. Проблем е во човечките срца, за секој проблем. Живееме во време на големи технички изуми и информатика. Колку големи напори се вложуваат за да се олесни животот преку техниката за комуникација, се ова е добро, но не ги менува човечките срца. Како што некој во 19. век рекол, векот што доаѓа, ќе биде исполнет со секакви удобства, комфор, но животот на луѓето ќе боледува од празнина на нивните срца. Да, тоа е така. Со технологијата која се злоупотребува, се уништува карактерот на луѓето и потоа тешко може некој да им помогне да се вратат на вистинскиот пат. Нема вистинска комуникација и здрави семејни односи. Секој во семејството во денешно време нормално си има свој телевизор, свој мобилен, своја кола, свој компјутер, своја приватност и се само своје. Но, каде е здравата семејна атмосфера? Човечките срца се исполнети со секакви зла кои го одразуваат начинот на нашето секојдневие. Во развиените земји, тие богатите земји, многу нешта се нарушени. Почнувајќи од моралот, има расни предрасуди, уште се борат со расизамот, зависност од алкохол, од дрога, од цигари, насилство, развод и болести, кои се производ на неморалното однесување. Сите овие проблеми се проблеми на човечкото срце. Зашто Исус вели, од човечкото срце излегуваат зли помисли, убиства, прељуба, блуд, крадење, лажни сведоштва, навреди од секој вид. За ова можете да прочитате во Матеј 15 глава. Иако човекот ги достигне големите изуми, тој сепак заостана по прашањето на моралот и добрината. Ете, војните и понатаму се приоритетни. Замислете некој да напаѓа со бомби, со пушки, со било што, да те убива. Тоа е примитивизам. Се создаваат воспитни центри за создавање на успешни и ненасилни деца. Меѓутоа, и со тоа не се реши проблемот во обштествата. Како никош порано, младата генерација е крајно нескротлива. Во нив владее себичност и агресивен дух, арогантен, насочен кон другите, исклучиво кон другите. Губењето на љубовта од човечкото срце е првиот чекор за сите зли појави во обштествата. Ако сакаш да знаеш дали некој е среќен, прашај го дали има љубов во неговото срце. Човек без љубов се измачува во себе и се препелка како риба на песок. Христијанството им нуди спасение на сите народи и на сите религии кои се без Христос. Другите светски религии и нивните водачи се само сенка. Водачите останаа во гробовите, се распаднаа. Ниту една религија не нуди вечен живот врз основа на победата на смртта. Туку сите се со некоја надеж дека нешто ќе се случи што и самите не знаат што е тоа што би се случило. Тоа произлегува од копнежот што е всаден во човековото битие за вечност, но немаат јасна представа за еднината. Христијанството и тој проблем го разреши. Исус Христос го разреши. Нашето спасение, мора тоа да го знаеме, не зависи од нашите добри дела, обреди, церемонии, туку тоа што е направено од страна на Исус Христос. Исус Христос не бара заслуги од наша страна, туку да го следиме без да се сомневаме во неговите изјави. Ако некој сака да извршува Божјата волја, ќе знае дали оваа наука од Бог или е измислица на некого. Христијанството за овие 2000 години и повеќе се потврди како веродостојно и сигурно. Во денешно време, некои медиуми и научни институции се обидуваат да го сосечат од корен и да не му остават траги. Веќе борбата е почната сериозно.
Тоа го прават со слободното размислување и либералните сваќања, без морални вредности. Но тоа е само доказ, пошто можеме да сме сигурни дека сме на добриот и совршениот пат. Борбата продолжува, а и победата е загарантирана. Вратите на пеколот нема да победат на црквата која е поставена да свети, како светилка во темно место. Христијаните и денес се обидуваат да ја потврдат вистината, која длабоко е во нивните срца, но ете наидува на отпор, што потврдува дека и на тој начин се исполнуваат пророчките зборови. Зашто апостол Павле вели, ќе дојде време кога луѓето нема да го трпат здравото учење, туку водени и предадени на своите расипани желби, ќе си насоберат учители кои ќе им ги скокоткаат ушите и ќе се одвратат од вистината и ќе се свртат кон бесмислените бајки и приказки кои не вредат ништо. Почитувани, тоа е нашата реалност и нашето секојдневие. Христијанството ја даде слободата на духот и мислата. Да не беше тоа, светот ќе изгледаше сосем поинаков, со крајно деструктивни и примитивни основи. А кој знае, може би пред време ќе завршеше. А сега, се уште имаме можност да му се вратиме и да ги застапуваме неговите вредности, односно Божите вредности. Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него, да не загине, туку да има живот вечен. Нему слава во сите векови. Амин.